Во предизборната тишина, заедницата на Хрват и Либерта со Стип за своите граѓани приредува едно прекрасно дружење кое ќе се одржи утре, сабота, со почеток во 19 часот во мултимедијалниот центар при Економскиот факултет на Универзитетот Госе Делчев или некогашниот пионерски дом. Имено, во нивна организација, а на задоволство за сите граѓани на Штип, ке гостува дивата од Хрватскиот народен театар од Загреб, актерката Мија Беговик, која со својата монодрама ќе се представи пред Стипјаните, а на Стипјани ќе ја прикаже антологиската монодрама «Се што премолчив». Влезот на настанот е бесплатен и е подпомогнат од Амбасадата на Република Хрватска, од Скопје и Универзитетот Госе Делчев во Стип. Влезот за настапот на актерката Мија Беговиќ и на нејзината монодрама е слободен. Инаку Мија Беговиќ за прв пат гостува во Штип.